Дали знаете што е родово базирано насилство? Не. Дали да го слушнете во вашето мало или комши и пријатели за семено насилство или за насилство во жена би пријавили? Да. Дали знаете каде треба да се пријави? Па има некој центар за тоа, за пријавување, би се пријавила таму. Полиција? Па и полиција. Имаме ли проблем бидејќи во ноември се одбележуваат 16 ден активизам против насилство во жените? Што сметате, за честено е во Македонија, го има? Го има и за честено е. Родово базирано насилство. Па да, некој на пример некој да трпи малтретирање од некого врз база на пол. Пример да жените ние од мажите дека не сме поспособни да не малтретират или обратно, и жените мажите. Дали е само физичко или има и други форми на насилство? И други форми, психичко малтретирање со зборови, значи. Ако слушнете во вашето мало дека некоја жена или во семејството се случува насилство, дали би пријавила и дали знаете каде? Па би пријавила, меѓутоа не знам каде. Каде се пријавува? Баш ме интересира да добијам информација. Дали знаете дека Македонија има центри каде што може да пријавите или се разбира полиција? Да, во полиција, на пример, за центрите не знам, не сум информирана. Сигурно би пријавил, дури и ако сум помогучен, си би го претепал. Дали знаете каде да пријавите? Полиција. Насилство врз жена, врз женскиот пол претежно, пошто маж, не треба маж, затоа што да не е појако од него жената, и чути, и трпи цел живот и така. Има ли во Македонија насилство врз жените, што сметате? Има. Зголемено или намалено? Па би се чини зголемено. Дали знаете каде треба да пријавите? Па прво во полиција, па потоа институциите ќе кажат кај треба и што треба. Реагираат ли институциите според вас? Не би се сложила, не е баш многу. Би требало малце институциите да се позанимаваат особено што поприлично има работа на социјалните мрежи кои што говорат дека постои такво нешто. Лично не сум бил сведок на таква работа. А би пријавиле доколку сте сведок? Па да.